Ви благодарам, почитуван претседател. Јас на самиот почеток би сакал да го прочитам амандманот, кој што гласи: Членот 4 се менува и гласи. Во член 32, ставот 1 се менува и гласи. По исклучок од членот 29, став 2, точка 1 и точка 3 и став 6 од овој закон, зачетните производи при внесување во Република Македонија можат да бидат пропратени со зоотехнички сертификат издаден во име на призната организација на одгледувачи, признатата организација на одгледувачи на хибридни свињи и органот за приплод, врз основа на информациите добиени од оваа призната организација на одгледувачи, призната организација на одгледувачи на хибридни свињи или овој орган за приплод, од страна на центар за собирање или за складирање на семена течност или од екипа за собирање или производство на ембриони, кои се одобрени во согласност со прописите од областа на ветеринарното здравство во Република Македонија или во земји членки на Европската Унија или во трети земји. Сосем на кратко образложение, со овој амандман се врши правно-техничко и терминолошко прецизирање на членот 4 од предлог законот, со кој фактички се менува членот 32, став 1 од основниот закон. Со прифаќањето на овој амандман се овозможува зачетните производи при внесување во Република Македонија да бидат пропратени со зоотехнички сертификат, издаден од одобрените центри за собирање или складирање на семената течност, односно од екипите за собирање или производство на ембриони, во име и врз основа на информации кои што се добиени од признатите организации на одгледувачи. Притоа, овие центри и екипи мора да бидат одобрени во согласност со прописите од областа на ветеринарното здравство во Република Македонија или во земјите членки на Европската Унија или во трети земји. На крајот, на овој начин значително треба да се скрати административната процедура за трговија и внесување на зачетните производи и истата целосно се усогласува со практиките на Европската Унија. Истовремено се обезбедува и недвосмислено транспонирање на правото на Европската Унија во нашето национално законодавство, се отстрануваат техничките контрадикции и се постигнува целосна терминолошка прецизност, со што се гарантира непречена и безбедна трговија со зачетни производи. Ви благодарам.